Револтиран и гневен поради инцидентот кој му се случил за време на полагањето на испитното возење за возачка дозвола, Мустафа Седов денес го одржа пресконференција на која присуствуваа локалните медиуми. Пред телевизиските камери и микрофоните Седов го изнесе своето видување за целиот настан, обвинувајќи ја за напад, навреди и омаловажување претседателката на испитната комисија. Бев на полагање за возачки испит, градско возење, и во текот на полагањето, имавме неколку предимензионирани настани од страна на претседателката на комисијата која седеше на предното седиште од возилото со кое полагав. Ми кажа дека сум паднат на возењето, си заблагодарив, излегов и побарав да си го искористам моето законско право, а тоа е да поднесам приговор. Кога напишав приговорот, се качив кај нивната архиварка и го оставив приговорот на маса и кажав дека сакам да го предадам приговорот, за да се разгледа целата снимка од возењето. Таа ми рече дека не смее да го прима, дека имала наредба од претседателката, дека приговори те не смее да ги прима без таа да ги види. Ја чекав околу 20-25 минути, таа стигна во канцеларијата. Кога влезе во канцеларијата, жената беше прилично изнервирана. Ме види и вика што е ова, викам приговор. И вика знаете ли што? Знаеш ли што? Викам да, кажи. Вика ти си вика ѓубре. Ти си вика партал од возач. Излаве вика надвор пиздати матери со тие зборови. И вика, ти свесен ли си на колку приговор му поднесуваш? Знаеш ли вика дека овој круг за тебе ќе биде тука затворен? Излавај и неколку пати повторуваше пиздати матерне ѓубре, партал. Тоа у континуитет. Јас у таа една минута, додека таа дрско се однесуваше, вулгарно се однесуваше, едноставно бев шокиран. Прво не знаев што ми се случува, каде сум, и едно време и кажав само дека сум странка во канцеларијата, дека не смее така се понаша со мене. Ама во тој момент се собра и неколку мажи во канцеларијата, најверојатно тоа и се роднини. Од други информации дознавам дека се работи за нејзиниот сопруг и за брат кои имаат исто така автошколи. Се собраа таму и дури они почнаа ајде излегуве, викат дека да не ти се деси нешто друго. Еден ми го умеѓу време таа го стутка приговорот, го фрли на земја. Значи еден од тие кои беа во салонот ми го даде приговорот и јас реков вака стуткан ќе го поднесам и повторно ќе го поднесам. Таа упорно цело време викаше излегува е марш, пиздати матерна ѓубре, не знам тие зборови. И дури ја држија, жената беше прилично насилна. Жената се впушта кон мене, вака, еве сега го покажам уште еднаш приговорот, се впушта кон мене, парчето како што ми стоеше во рака, се впушта кон мене и директно ме напаѓа, го граба приговорот со едната рака, го влече, го кине, значи го кине приговорот, во тој обид ме гребе по раката, имам само една гребаница која што може камерите да ја доловат. Ми вика еве ти го сега скинато и оди кај ќе се жалиш. Седов истакна дека неговата реакција ја подржувале повеќе автошколи и кандидати кои полагале возачки испит, меѓутоа немале храброст јавно да се произнесат за целиот случај. Со оваа пресконференција ги охрабрам сите млади кои што имат такви проблеми или слични проблеми како моите, да не молчат, да не премолчуваат, туку еве јас од денеска сите нивни иницијативи ќе ги поддржам, па дури ако треба и финансиски ќе ги покријам, да излеземе да се бориме против таквите луѓе кои што работат на сензитивни теми. Тој рече дека целиот случај е забележан од страна на полицијата, а ќе добие судска завршница. Ова ќе биде тест и за правосудните органи, бидејќи секогаш кога ќе се појави странка и ќе треба да тужи или да поднесе кривична пријава против некој кој што вака е малку потесно врзан со правосудните органи, тогаш на голема мера субјективноста е присутна кај правосудните органи. Јас како долгогодишен активист за човекови права сум сведок на сето тоа. И ќе биде тест како правосудните органи ќе постапат тука. Јас секако нема да застанам тука, веќе се спремаат две тужби, и граѓански процес и кривичен процес, и најверојатно ќе барам целосно одговарање и надомесна штета и по мојот углед и по малтретирање во служба. Значи има повеќе основи на кривично дело овде и ве уверувам дека ќе се борам до крај и ќе ја добијам правдата. Инцидентот за време на полагање возачки испит предизвика реакции во градот, бидејќи поранешни и сегашни кандидати за полагање возачки испит имале непријатни искуства со комисијата. До редакцијата на телевизија Кочани се јавија и од комисијата, кои најавија дека имаат сосема различна верзија на инцидентот, но не соопштија дали и на кој начин тоа ќе го соопштат на јавност.